Змија прати уште еден жител на регионот во болница. Овој пат се работи за 30-годишен штипјанец со иницијали МД, кој по викенд во Пробиштип со возило на итната медицинска служба е донесен во Штипското инфективно одделение. Лекарите го констатирале убодот од змија и на штипјанецот итно му е ставен серум. Под лекарски надзор тој останал половина час, пошто состојбата му се нормализирала и на свое барање си заминал дома. Штипјанецот змијата го укасала во самиот град, а веднаш до него била неговата 3-годишна ќеркичка. За среќа, таа поминала без последици. За сега не се знае за каков вид на змија станува збор. Пред неполн месец во инфективното во Штип беше донесена пациентка од Радовиш, исто така укасана од змија. Опасноста се зголемува со покачувањето на температурите, па на граѓаните им се препорачува исклучителна внимателност, особено во делови со неискосена трева, па макар тие биле и во центарот на градовите.